Добър ден! Аз съм Виктория и предавам в Средното училище Георги Димитрово Скопие, ко професор по математика в четвърта година. В оваа наставна единица ќе учиме за темата вероятност, односно множество на елементарни настани. Пред да почнеме со оваа лекција, да се подсетиме со некои од примите што ги учевме во предходниот час. И тоа, елементарен настан, што не представуваше секој отделен резултат на случајниот експеримент, множество од елементарни настани, што не представуваше множеството од сите логички исходи на случајниот експеримент и случаен настан, што ни представуваше секое подмножество на множеството од елементарни настани. Сега може да почнеме со новата лекција. По неја ќе учиме за операциите и релациите помеѓу настаните во множеството од елементарни настани. Па, прво ќе се запознаеме со некои од релациите во ова множество. И тоа. Ако при секое настапување на настанот А настапува и настанот Б, тогаш велиме дека настанот А го повлекува настанот Б, или Б го содржи А. Тоа значи дека сите елементарни настани кои што се содржат во случајниот настан А, се содржат исто така и во случајниот настан Б. Ознака ни е А по множество Б. Пример 1. Фрлање на коцка. Ги разгледуваме настаните. Настан А, появување на бројот 3, и настан Б, појавување на непарен број. Која каква релација важи за настаните А и Б? Прво, ги определуваме елементарните настани кои припаѓаат во ова множество на елементарни настани. Множеството на елементарни настани за експериментот ни се состои од E1, E2 до E6, каде што, како што кажавме во предходниот час, дека индексот ни представува број на точки што се појавиле на горната страна од коцката. Па, случајниот настан А ги содржи елементарните настани E3, односно само елементарниот настан E3, а случајниот настан Б ги содржи елементарните настани E1, E3 и E5. Очигледно е дека случајниот настан Б го содржи А, односно А не е подмножество од Б. Одиме на дефиниција 2. Настаните А и Б се еквивалентни ако А не е подмножество од Б и Б не е подмножество на А. Тоа значи дека А и Б ги содржат истите елементарни настани. Имаме пример фрлање на коцка и ги разгледуваме настаните. Настан А, појавување на бројот 5, и настан Б, појавување на број делив со 5. Дали се еквивалентни овие настани? Прво го определуваме множеството од елементарни настани, тоа ни е E1, E2 до E6, па ги определуваме елементарните настани кои што се содржат во случајниот настан А, тоа не е само елементарниот настан E5, а меѓу природните броеви од 1 до 6, единствен број, делив со 5 е бројот 5, па и настанот Б го содржи само елементарниот настан E5. Како што може да видиме, дека случајните настани А и Б ги содржат истите елементарни настани, односно само елементарниот настан E5, па овие два настани се еквивалентни. Сега ќе продолжиме со операции помеѓу случајните настани во множеството од елементарни настани. Прво ќе видиме што за операцијата збир. Збир на настаните А и Б е оној настан кој се појавува кога се реализира барем еден од настаните А или Б. Ознака А плюс Б или А унија Б. Пример. Кога разгледуваме експериментот фрлање на коцка и ги разгледуваме настаните. Настан А, појавување на непарен број, и настан Б, појавување на број поголем од 5. Определи го збирот на настаните А и Б, односно треба да ја определиме унијата на овие два настани. Прво, ги определуваме елементарните настани кои што се содржат во случајниот настан А, а тоа ни се E1, E3 и E5, и елементарните настани што се содржат во случајниот настан Б, а тоа е само елементарниот настан E6, па нивната унија ни е еднаква на E1, E3, E5 и E6, а тоа всушност ни е избирот на овие два случајни настани. Одиме со производ на два настани. Производ на настаните А и Б е оној настан кој се појавува кога истовремено се реализира секој од настаните А и Б. Ознака ни А по Б или А пресек Б. Пример. Експеримент се состои од фрлање на коцка и ги разгледуваме настаните А на појавување на парен број, и настан Б, појавување на број помал од 4. Одреди го производот на настаните А и Б. Прво ги определуваме елементарните настани кои што се содржат во А, и елементарните настани кои што се содржат во Б. Настанот А ни е еднаков на E2, E4 и E6, а настанот Б ни е еднаков на E1, E2 и
е 3. Паневниот производ всушност ќе биде пресекот од овие два случајни настани, а тоа е само елементарниот настан е 2. Настаните А и Б заедно се исклучуваат, односно се дисјунктни настани, ако појавата на едниот настан ја исклучува можноста за појавата на другиот настан. Настаните А и Б се дисјунктни ако не може да се реализират во исто време, т.е. немаат заеднички елементарни настани, односно нивниот пресек не е празно множество. Пример, експеримент се состои од фрлање на паричка, ги разгледуваме настаните А, односно само настанот А, појавување на грб. Настан Б, појавување писмо. Јасно е дека настанот А го исклучува настанот Б и обратно. Дефиниција за разлика на настани А и Б. Разлика на настаните А и Б е оној настан кој се појавува кога истовремено се реализира настанот А, а не се реализира настанот Б. Односно, нив го изначуваме со А минус Б. Пример за разлика на два настани. Експеримент се состои од фрлање на коцка. Ги разгледуваме настаните настан А, појавување на парен број, и настан Б, појавување на прозбој. Треба да се одреди А минус Б. Па, прво ги определуваме елементарните настани кои што се содржат во А и елементарните настани кои што се содржат во Б. Настанот А се содржи од елементарните настани Е2, Е4 и Е6, а настанот Б се содржи од елементарните настани Е2, Е3 и Е5. Па така разликата ќе биде А минус Б, односно с Е4 и Е6. Дефиниција за спротивен настан. Спротивен настан на настанот А во даден експеримент е разликата омега минус А, односно сите елементарни настани кои што се содржат во множеството од елементарни настани, но не се содржат во случајниот настан А. И него го означуваме на следниот начин. Имаме пример за спротивен настан. Експеримент се состои од фрлање на коцка, ги разгледуваме настанот појавување на број делев со 3. Треба да се определи спротивниот настан на настанот А. Значи, прво ги предлуваме елементарните настани кои што се содржат во случајниот настан А, а тоа се Е3 и Е6, како што знаеме од претходно. Множеството од елементарни настани се содржи со елементарните настани од Е1 до Е6, па така нивната разлика ќе биде Е1, Е2, Е4 и Е5, односно тоа ни е спротивниот настан на настанот А. Сега ќе продолжиме со неколку посложени примери. Пример 8. Да го определиме множеството од елементарни настани при експериментот 4 фрлања на метална паричка. Потоа определи ги настаните А унија Б, Б пресек С, А минус С, односно А минус Б и спротивен настан на настанот С. Каде што настанот А ни е. Од горната страна на паричката писмо се појавило барем 3 пати. Настан Б, гръб се појавил еднаш или ниеднаш. Настан С, гръб се појавил барем еднаш. И настан Д, од горната страна на паричката гръб се појавил 5 пати. Која релација важи за настаните А и Б? Знаеме дека секоја паричка има две страни, па ги обележуваме страните на паричката. Гръб, ако од горната страна се појави гръб, и писмо, ако од горната страна се појави писмо, односно ГП. Па, множеството од елементарни настани ги содржи сите варијации со повторување од два елементи класа 4. Па, според формулата за пресметување на варијации со повторување, во случајот од два елементи класа 4, ќе добиеме дека имаме вкупно 16 елементарни настани кои што се содржат во ова множество од елементарни настани. Односно, тие се дадени со во овој множество. Каде што, например, овој елементарен настан PGPP не представува дека во првото изведување на експериментот се појавило писмо, па потоа во второто изведување се појавил гръб, па во третото и во четвртото се појавило повторно писмо. Сега лесно можеме да ги определиме настаните А, Б, С и Д. Случајниот настан А, условни беше, писмо се појавило барем 3 пати, односно писмо треба да се појави 3 пати или 4 пати. А тоа ни се елементарните настани кои што се дадени во ова множество. Потоа, условот за случајниот настан Б беше, гръб се појавил барем еднаш, односно тоа беше за случајниот настан С, за случајниот настан Б,
гръб се появил еднаш или ни еднаш, па тогаш ги разгледуваме сите елементарни настани, каде што имаме едно појавување на гръб или немаме воопшто појавување на гръб. А тоа е дадено во ова множество. Потоа, како што кажавме, за настанот се, гръб се појавил барем еднаш. Значи, тоа се елементарните настани, каде што имаме едно појавување на гръб, па потоа имаме две појавување на гръб, три појавување на гръб и четири појавување на гръб. Односно, тоа се следните елементарни настани. Како што може да приметиме, овде единствено не припаѓа елементарниот настан, каде што имаме четири појавувања на писмо. И го определуваме елементарниот, случајниот настан Д, кој што гласеше дека во пет пати се појавил гръб, мудно можеме да заклучиме дека ова е невозможен настан, зошто? Затоа што имаме само четири фрлања на паричката. Сега можеме да ги определиме релациите и операциите помеѓу случајните настани. Првото прашање беше во каква релација се настаните А и Б. Очигледно е дека ги содржат истите елементарни настани, па следува дека тие се еквивалентни настани. Потоа, А унија С. Всушност не представува множеството од елементарни настани, бидејќи ги содржат сите елементарни настани што ги содржи ова множество. Потоа, Б пресек С. Не представува следното. Како што може да приметиме, тука припаѓаат сите елементарни настани каде што три пати се појавило писмо. Потоа А минус Б не е еднакво на празно множество, односно разликата на еквивалентните настани е секогаш празно множество. И спротивниот настан на настанот С не е четири појавувања на писмо. Пример 9. Да го определиме множеството од елементарни настани при истовремено фрлање на две коцки за играње, црна и црвена. Потоа определи ги настаните. Настан А. Од горната страна на коцката, збирот на точките е 4. Настан Б. Од горната страна на коцките, барем еднаш се појавила единица. Настан С. Од горната страна на коцките се појавили избројни точки. И како и настаните А унија С, А пресек С и С минус Б. Знаеме дека секоја коцка има 6 страни, па така дефинираме настан АБ, кој што значи на горната страна од црната точка се појавиле А точки, од црната коцка се појавиле А точки и на горната страна од црвената коцка се појавиле Б точки, каде што А и Б ни се броевите од 1 до 6. Со тоа настанот АБ всушност ни представува елементарен настан за овој експеримент. Па множеството од елементарни настани ги содржи сите варијации со повторување од 6 елементи класа 2. Па, според формулата за пресметување на варијации со повторување, добиваме дека имаме вкупно 36 елементарни настани кои што се содржат во множеството од елементарни настани за овој експеримент. А тие се дадени во ова множество тука. Сега, лесно можеме да ги определиме по случајните случајни настани. Кај настанот А, условот беше дека збирот на точките треба да е 4, па тоа се елементарните настани 1, 3, 3, 1 и 2, 2. Кај случајниот настан Б, условот беше дека барем еднаш да се појави единица. Значи, ги разгледуваме сите елементарни настани, каде што имаме едно појавување на единица или две појавување на единица. А тоа се следните елементарни настани. Кај случајниот настан С, условот беше да се појават избројни на точки, а тоа се елементарните настани каде што имаме исти броеви. Сега можеме да ги определиме бараните релации и операции кои што ни беа посочени во барањето од задачата. Прво ни беше А унија С. Тоа е всушност унијата од А и С, а тука се содржат сите елементарни настани кои што имат избројни на точки и збирот на точките му е или збирот на точките му е 4, а пресек С му е каде што имате избори на точки и збирот на точките му е 4. И С минус Б ни е разликата, односно елементарните настани кои што се содржат во С, но не се содржат во Б, а тоа се елементарните настани 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5 и 6, 6. Мислам дека тоа е се за ова лекција, да? Продолжуваме со задачи за домашна работа. Ваша обврска е да ги решите овие задачи, кои се во контекст со лекцијата што ја учевме денес. Купно имате 6 задачи и можете да ги решите со помош на примерите што ги решевме за време на овој час. Тоа е се за ова лекција. Ви благодарам на вниманието.